Размислувај за смртта. Брзо ќе се заврши со тебе овде на земјава. Значи погледни во каква состојба си. Човекот денеска е, а утре го нема. А кога го нема пред очите, брзо излегува и од спомените. О, лудост и тврдост на човечкото срце, кое мисли само на сегашноста, а не ја предвидува иднината. Во секое свое дело, во секоја своја мисла, треба да си таков како дека денес ќе умреш. Ако имаш чиста совест, нема многу да се плашиш од смртта. Подобро е да го избегнуваш гревот, отколку да бегаш од смртта. Ако денеска не си подготвен, како ќе бидеш утре? Па утре е неизвесен ден и кој знае дали ќе ти биде даден на располагање. Зашто служи долгиот живот кога толку малку се поправаме? Долгиот живот не секогаш поправа, често тој ги умножува нашите гревови. Дај Боже, на овој свет да поживееме честито само еден ден. Многумина ги бројат деновите од своето обратување во верата, но во многу случаи не внимаваат на тоа колку малку се промениле и колку неплодни биле тие години. Ако е страшно да се умре, може би е поопасно долго да се живее. Плазен на оној на кого смртниот час му е секогаш пред очи и кој секој ден е подготвен да умре. Ако некогаш си видел човек како умира, помисли дека и ти ќе поминеш по тој пат. Наутро помисли дека нема да ја дочекаш вечерата. А кога ќе дојде вечерата, не ветувај си себе си дека ќе го видиш утрото. Биди секогаш подготвен и живеј така што смртта да не те изненади. Многумина ги однесува брзата и непредвидена смрт. Зашто во кој час не мислите, Синот човечки ќе дојде. Кога тој последен час ќе дојде, ќе почнеш сосема поинаку да судиш за својот минат живот и горко ќе жалиш што беше толку немарен и мрзелив. Колку е само среќен и мудар оној што се труди во животот да биде онаков каков што сака да се најде во смртта. Зашто најголема вера во среќната смрт ни дава целосното презирање на светот. Живата желба да напредуваме во добродетелите. Љубовта спрема извршувањето на должностите. Настојувањето да се страда поради грешките. Брзината во послушноста. Одрекнувањето од себе си и постојаноста во поднесувањето на секоја неволја од љубов спрема Исуса Христа. Можеш да правиш многу добрини додека си здрав, но во болеста, не знам што ќе можеш. Малкумина се оние што стануваат подобри во болеста, како што се малкумина и оние што се посветуваат, иако често одат на поклоненија. Не доверувај им се на своите пријатели ни ближни и не одложувај го своето спасение за подоцна, бидејќи луѓето ќе те заборават побрзо отколку што мислиш. Подобро е да се погрижиш порано и да постелиш малку добрина пред себе, отколку да се надеваш на туѓа помош. Ако самиот сега не се погрижиш за себе, кој ќе се занимава со тебе во иднина?
сега времето е многу драгоцено. Еве, сега е најдобро време. Еве, сега е денот на спасението. Но, колку залудно го трошиш тоа што може да ти помогне да го заслужиш вечниот живот. Ќе дојде време кога ќе посакуваш само еден ден, само еден час, за да ја очистиш својата душа. Но, не знам дали ќе го добиеш. О, брате мој, па од какви опасности и од каков ужас би можел да се ослободиш кога уште во овој час би започнал да живееш во стравот Божи и да мислиш на смртта. Учи се уште сега да живееш така што во часот на смртта ќе имаш повеќе причина да се радуваш отколку да се плашиш. Научи се уште сега да умреш за светот, за да започнеш да живееш во Христа. Научи се сега да презираш се, за да можеш тогаш слободно да појдеш при Христа. Скротувај го сега своето тело со страдање, за тогаш да си полн со самодоверба. Лесноумниче, зошто замислуваш дека долго ќе живееш кога ниеден ден не ти е осигуран? Колку мина биле излажани и одеднаш оттргнати од своето тело. Колку пати си слушнал дека се вели оној човек погина од меч, оној се удавил, оној се скршил паѓајќи од височина. Еден издивнал јадејки, друг играјки. Еден пропаднал од оган, друг од железо, трет од чума, четвртиот од разбойнички раце и така на крајот на сите им е смртта и животот човечки поминува брзо како сенка. Кој ќе се сеќава на тебе по твојата смрт и кој ќе се моли на Бога за тебе? Прави сега, мој драг брате, се што можеш, зашто не знаеш кога ќе умреш, ниту што те чека по смртта. Додека имаш време, собирај бесмртно богатство. Мисли само на своето спасение и занимавај се само со Божјите работи. Направи си сега пријатели, славејќи ги светителите и угледувајќи се на нивните дела, за кога ќе си одиш од овој свет да те примат во вечните станови. Живеј на земјава како патник и гостин, за кого земните работи не се ништо. Сочувај го своето срце слободно и секогаш насочено кон Бога, зашто овде немаме град кој ќе остане. Твоите молитви, твоите воздишки и твоите солзи секој ден нека се подигнуваат кон небото, за твојата душа по смртта да заслужи среќно да се пресели кај својот Бог. Амин.